Во изминатите денови, како градоначалник, бев во посета на повеќе населени места, сѐ со цел да ги изнајдеме проблемите, потребите, приоритетните проекти и да ги запознаам граѓаните со долговите на општина Василево. Пред сѐ, кога зборуваме за буџетот, вкупниот буџет на општина Василево изнесува околу 193 милиони денари, кој што е за околу 30 милиони денари помал, понисок од ланскиот, сѐ со цел да биде реален и остварлив. Додека основниот буџет, каде се предвидени средствата за реализација на проектите, изнесува 113 милиони денари. За овој краток период од околу 5 месеци успеавме преку Министерството за труд и социјална политика да обезбедиме да се избориме за отварање на подрачна канцеларија во нашата општина, сѐ со цел помагање на социјално загрозените лица, каде ќе можат навремено, брзо да ги поднесуваат своите документи за социјална помош, нега и да ги добиваат потребните информации. Исто така, преку истото министерство, очекуваме одобрување на детска градинка во населеното место Ангелци, веднаш наспроти подрачното училиште Гоце Делчев. На овој начин ќе овозможиме на граѓаните од околните села да ги носат своите деца поблиску до своите домове. Преку UNDP имаме одобрено изградба на фекална канализациона мрежа со прочистителна станица во населеното место Едрениково и очекуваме да започне со реализација во најбрзо време. За жал, во општина Василево еден од најголемите проблеми се неасфалтираните и калливи улици и патишта, што значи дека уште долго време патната инфраструктура ќе биде на агендата на општина Василево. За таа цел, во најбрзо време, значи, постапката е завршена, треба да започне изградба на улица во населеното место Василево, во должина од 450 метри, од поштата до повеќенаменското игралиште. Овде ќе биде опфатена и атмосферска канализација, пешачки патеки од двете страни на улицата и канделабри. Целокупниот проект за реализација е финансиран од страна на Светската банка. Исто така, во тек е и оглас за јавна набавка за асфалтирање на повеќе улици низ повеќе населени места. Приоритет дадовме, значи, на поголемите населени места, и тоа во две улици во населеното место Градашорци, две улици во Сушево и една подолга улица со подолга метража во населеното место Пиперево.